Не зборувам толку за употребата на албанскиот јазик, туку за неупотребата на македонскиот. Да расчистиме една работа. Албанците во Македонија, сакале тоа јавно да го признаат или не, се малцинство. Да, огромно малцинство, но сепак малцинство. Самите велите, сте дел од албанскиот народ, чија матична држава е Албанија. Ги славите нивните празници, го веете нивното знаме и што се не. И како имам кажано, албанскиот јазик може слободно да се користи во Македонија насекаде, од најниско до највисоко ниво. Но како тоа мислите дека поради тоа вие немате потреба да зборувате македонски? Како? Во која држава живеете? Чив пасош поседувате? Зарем ние македонците, за да живееме во сопствената држава и за да се разбереме, мора законски да знаеме друг јазик? Извинете, ама мене тоа ми нема никаква логика. Велите, ама Македонија е наша заедничка татковина. Да, но со што го покажувате тоа? Со знамиња на друга држава? Јас знам дека ова е вашето национално знаме, ама бедно македонско да имате на еден протест. И велите загрозени се правата. Кој права? Правото да ги истакнувате вашите национални знамиња? Кој патем се ете и официјално знаме на друга држава? Правото да зборувате на друг јазик? Па сите протести се на албански. Слободата на говор? Навистина, кое право е загрозено? Кога ви одговара, велите Македонија не е само држава на македонците, туку на сите, вклучувајќи ги и албанците. Па еве пластично и директно повторно ке прашам, со што го покажувате тоа на дело? Кога сте излегле на протести и заедно со албанското ете, например, сте истакнале барем едно македонско знаме? Или кога сте се придружиле на некој протест заедно со нас македонците, кога се буниме по некое прашање? Зошто немаше ни еден албанец на протестите против промената на името? Ниту еден на протестите против францускиот предлог? Зошто никогаш не сте излегле заедно да прославиме победа на некој клуб од Македонија кој не е етничко чисти албански, или уште поважно, победа, например, на македонската репрезентација? Ако е вистина дека чувствувате Македонија како своја татковина, зошто тогаш еднаш барем не славиме и не протестираме заедно?